Дали читате книги? Да. Која е последна книга која сте ја прочитале? Е, тоа многу не памтим, на англиски пишуваше. Не ми текнува. А сте ја читале на англиски јазик? Македонски, ама писац не ми текнува. А имате навика да купувате книги и да си разменувате книги? Па јас лично не, ама ќерката купуе, па двете читаме. Запознаени ли сте со некое име од македонските автори? Едно да ни кажете. Не. Дали читате книги? Да. Која е последна книга што сте ја прочитале? За економија. Значи, стручна литература читате? Да. Белетристика? Класичари, мислам. Од кој така автор ви оставил најголем впечаток? Не знам сега. Моментално не знам. Читате ли книги? Не. Воопшто не читате книги? Македонците имаат навика да читаат книги. Па, една третина, да речеме. Која тип на литература е најбарана? А тоа нема правило. Значи, различни вкусови, различна литература. Дали се тоа помлада публика кои имаат навика да купуваат книги? Мешана. Или посериозни? Добро е што има и помлади читачи, меѓутоа повеќето се повозрасни. Колку се бараат книги од македонските автори? Па, се бараат, како не, денешните генерации не го знаат српскиот јазик, тоа значи дека бараат македонски. Детска литература се чита ли? Да, да, како не. Зависи од родителите и од образованието. Повеќето од семејството. Децата стекнуваат навики од родителите, значи, ако родителите читаат, и децата ќе читаат. Визуелното е побрзо од аудиото, значи треба да видат нешто што да прават и тоа го прават. Читате ли книги? In Italia. Per favore. Quando hai comprato l'ultimo libro? Un mese fa. Un mese fa. Titolo? Titolo, che mi ricordo, è un libro, è difficile. Di quale autore? Slavoj Žižek, è un autore sloveno. Conosci qualche macedone scrittore della Macedonia? Sinceramente no, no, davvero. Книги? Не. Дали читате книги? Не. Весник. Весник читам. Книга не сте прочитале одамна? Одамна, пред 20 години сигурно. А дали сте слушнале за некое вака име од македонските автори кои се успешни? Едно име да ни кажете. Па од Кочо Рацин, од Блаже Коневски, од тие обично. Постарата. Постарата генерација, пошто и ние сме. Многу. Читате ли книги? Не. Читаме. Кажете ми една последната книга која вие што сте прочитале? Од Лусинда Рајли, од сестрите. Сестрата се Не, фала. Читаме. Која е последната книга која сте ја прочитале? Од Пауло Коелјо, сега се блокирав, не знам како се викаше. Трилер еден. Не, од Агата Кристи трилер, а пред тоа од Пауло Коелјо, Вероника реши да умре. Дали читате македонски автори? Па не баш. Познавате ли некој македонски автор за кој би кажале дека сакате да го прочитате? Не ми текнува во моментов. Коста Петров. Скоро сите оваа книги му ги имаме прочитано. Да, не, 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 тоест немам време, брзо на факултет. Која е последна книга што сте ја прочитале заедно? Мајка од три книги беа. Мајка, ма не знам, Вера Попов, не знам како беше. Од детската литература, сликовници, од македонски Од детската Марта. Многу ја сакам. Биби, ја читате Биби, ја гледате? Да, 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 и од за децата, да, да, да. Читам, али се брзам, се извинувам. Добро. Мислевме само еден автор да ни кажете последен што сте го прочитале, наслов. Па, последно од Мирием, мислам го читам, али тоа ми е најомилениот писател. Од Да. Кој е последниот наслов кој сте го купиле? Од Ирван Јалом, Кога Ниче плачеше. Која ви е најомилената книга? Па таа е една од поомилените. Дали сте запознаени со бестселерите сега што излегуваат, да кажеме, најнова книга е Кери сега моментално? Не, многу не ги следам трендовите. А македонските автори? Читам по нешто, ама поретко. Омилен македонски автор? Немам некој омилен, искрено. Книги дали читате? Читам. Многу читам, ама мислам дека Царица ми е последно. Дали сте во тек со бестселерите што излегуваат? Ги читам. Кој македонски автор ви е омилен? А, сега не можам да кажам, ама поезија читам од македонските автори поише. Бидејќи ве гледаме со слатково детенце. Моментално не. Читате ли книги? Па, во принцип да. Што последно сте прочитале? Последно го читав Ошо. Кој ви е омилен автор од македонските? Па, не можам да кажам дека имам омилен автор, а можеби Коста Петров, последно нешто од него што сум читала. Книги?